Македонската партија на македонците во Албанија, Македонска алијанса за европска интеграција, на престојните локални избори, што треба да се одржат во мај годинава, ќе излезе со два кандидати за градоначалници и со советнички листи во општините Пустец, Преспа, Требиште, Голобардо, Гора, градовите Корча, Елбасан, Билишта, Подградец и Тирана. За кандидат за градоначалник за општина Пустец е реизбран актуелниот градоначалник Едмон Темелко, а пак за кандидат за градоначалник во општина Требиште е избран Едмон Османи, актуелниот потпредседател на Македонска алијанса за европска интеграција. Ние македонците, обединети во Македонска партија, успеавме да го крениме гласот за нашите права и слободи, за подобрување на нашата положба во Албанија. Се разбира, сведоци сме на агресијата која од сите страни врз нас се врши, за наша елиминација на престојниот попис на населението. Но ние македонците можеме само да потврдиме дека немаме вечни пријатели и вечни непријатели. Ние македонците во Албанија имаме вечни интереси. Тие интереси ќе ги реализираме со сите во власта, затоа што Албанија не е само албанска, Албанија е и македонска држава, истакна Едмон Темелко пред присутните делегати во Пустец на изборот за кандидат за градоначалник. Според Едмон Османи, кандидат за градоначалник на општина Требиште, иако македонците во Голо Брдо не се признати од Албанија како малцинство, тој ќе се обиде да победи на овие локални избори за да докаже дека овде населението е македонско. Еднош да се развијат регионот Голобордо, пошто само нашава партија се интересира за тој регионот и намини болит, та за другите партија не е интересно од албанските партии. Како што се знае, во 20 години ништо не е инвестирано. Може и тоа да кажам, и може и намерно за колку поќе да се иселят македонците од таму. А сега ќе имаат право да си гласат за нашата партија, Македонска алијанса за европска интеграција. Според Османи, ова е уште една тешка битка за него. Битка за кој ќе даде се од себе за македонците во Албанија, да добијат градоначалник македонец, кој ќе се бори за нивните права. Со нашата програма, кај нас уште до сега ништо не е направено. Ми ќе им понудиме сега, како тоа и сигурно што ќе направиме од инамини боли тој регион, самите сме од таму, инфраструктура, еднош најпоќе што е потребно и во сите полиња други за спорт, за култура, све што е требно за народот таму, што е потребно. И дури водоводи што немаме струја, уште проблематични, уште со бандери од Енверозо стоиме, а тоа ќе го направиме, мислам, за 4 години додека ми се додаде правото таму за да добиеме за градоначалник. И на овие локални избори, Македонската алијанса за европска интеграција ќе коалицира со Демократската партија на актуелниот премиер Сали Бериша, со кој Македонската партија коалицираше на последните парламентарни избори во 2009 година.